Важно! Министерството за енергетика оваа година ќе додели бесплатен инвертер клима уред од 3,5 киловати, енергетска класа А плус, вграден директно во домот. Како ќе се делат климите? Клими ќе купи и избере државата преку транспарентен јавен тендер. Нема повеќе прв дојден, прв услужен, ќе се помага прво на оние со најниски приходи. Ќе се прават листи според месечните приходи на домаќинствата, од најниски па кон повисоки, се до исцрпување на средствата. Кој има право? Домаќинства со месечни приходи до 25.000 денари едночлено, 31.000 денари двочлено, 37.000 денари тричлено, 43.000 денари четиричлено и повеќе. Пензионери со приходи под просекот, според јавниот оглас. Нема право оној што во последните 5 години добил субвенција за клима или живее во зграда со централно греење. Како и каде да аплицирате? Рок за пријавување 60 дена од објавувањето на огласот. Потребни документи. Пополнет формулар, образец 1 или 2, во зависност од категоријата. Фотокопија од лична карта. Документи за членовите во домаќинството, лична карта за полнолетни, извод од матична книга за малолетни и слично. Последна сметка за електрична енергија. Изјава заверена кај нотар. Образецот е достапен на www.energy.gov.mk. Формуларите и сите детали се достапни на www.energy.gov.mk или во архивата на Министерството. Пријавата се поднесува лично или по пошта на Министерство за енергетика, улица Македонија 27, Скопје, со назнака Јавен оглас, поддршка за ранливи потрошувачи на енергија, наведена категоријата за која се аплицира. За прашања, пишете на ranlivipotrošuvači@energy.gov.mk или јавете се на телефоните за контакт секој работен ден од 9 до 15 часот.